Од тоа што не го вети директорот пред нова година, не испадна ништо. Значи беше ветено да земеме по една убава плата, а сите овие што се технолошки вишок да зема 8 до 10.000 денари. Значи и со тоа не се го исполни ветувањето. Вчера имавме една средба со директорот, со која му откажува опремнина на луѓето што си заминаа технолошки вишок и нас не откажува платата. Значи за плата да земеме, ни вика да продолжиме да работиме, да сработиме тој договор што ги имаме, авансот што ги има земен од МОВР, и негде околу 20 ни ветува демек че сме земеле некоја плата. Ние понатаму не веруваме во тоа, почнавме да се јавуваме и во владата. Во владата никакви одговори до сега немаме од страна на владата, биле на годишни одмори. И затоа ние се решивме да се собериме повторно овде и преку новинариве да му кажеме на цела јавност дека ние во среда планираме сите заедно, технолошки вишок, вработени, пензионери, сите заедно да одиме пред влада и само таму го најдуваме решението. Секогаш кога ќе појдеме пред влада, успеваме по некој динар да добиваме, а овие 3-4 месеци знаете дека никаде не појдовме и немаме земено ич пари. Колку имате земено за 3 месеци? Значи од септември месец до сега имаме земено само 20.000 денари, вкупна сума. Еднаш 12, еднаш 8, вкупно 20.000 денари, најдени по 5.000 денари месечно. До 30.11 требаше да земеме по 50.000 денари, а останатите до 44 таму како беше до 28.2.2019. Јас и минатиот пат го кажав истото и сега го повторувам, кога ги подпишувавме документите, пишуваше дека напуштаме како технолошки вишок со платена отпремнина, а отпремнината не ни беше исплатена. И колешката таму, Зорица, како се вика, ако сакаш подпишувај, ако сакаш не, и јас подпишав вчера, така е, така ќе биде. Ама од тоа не остана ништо. Тие 25.000 ги пушти, еве сега слушаме, вчера му кажал дека се откажува до отпремнините. Инвеститор најавува на секој двајца, тројца има заинтересирани, то се години уназад, до сега никој нема дојдено да го видиме дека е заинтересиран за фирма. Се чувствуваме измамени и манипулирани со отпремнината. Јас одовде само можам едно да порачам. Во најмалце што може директор во оваа ситуација да направи, генералниот директор Златко Грабовски, да дојде, да слезе, тука е, да му се извини на сите овие вработени што се малтретираме овде дено и дено, знаете и вие со нас цело време. И во најмала рака да си дај оставка, прибедејќи не е во состојба да ја води фирмава како што треба и како што да никога нема, ни тие замено, ни ние замено, не лажи цело време, вака, така е, вчера она капак беше. Ова вчера, веле, ние бараме, еве, чодиме и Скопје, кој што рековме, среда, бараме и средба кај градоначалникот и кај него бараме средба. Значи, сите да бидат запознати со овој наш проблем, ова вече се претера, сите граници помина. Директорот кој ни даваше тие кој кажа дека ќе ни дај тие 25.000 денари, не молеше да го оставиме да работи со другите, за да може тој да сработи, па после во текот на месецо за една недела, како што кажа тој, да ни дај уште по 25.000. Од сето тоа само е лага. Му се јавуваме на телефони, му се јавуваме да појдеме горе кај него, нити иди на работа, нити сме го виделе. А наредните пари кога мисли да ги дава? Кога веќе овие ги закаснил?